Со 20 освоени медали се вратија каратистите од карате клубот Полок од Гостивар од меѓународниот турнир Ипон 16 Куо, кој се одржа во Лесковац, Република Србија. Учествувавме на меѓународниот натпревар во Лесковац, Ипон Куп 2016 година. На тој натпревар настапувавме со 17 натпреварувачи. Учествувавме во категории и поединечно кати, поединечно борби и во категорија екипно кати. Учествувавме со четири екипи, 17 поединечни натпревари, овај, натпреварувачи, така да скоро сите се закитија со некој медал. Колку вкупно медали добивте? Па, вкупно добивме 17 медали во поединечна категорија и четири медали во екипна конкуренција. Гледам, тука имате и пехар некој? Да, пехарот е за освоено второ место во генерален пласман, односно академијата во која што ние членуваме, Шотокан Карате Академијата на Македонија, која беше составена од неколку клубови, беше една од најуспешните учесници во карате турнирот. Значи, беше втора во генерален пласман со освоени највише медали. Овие медали се голем успех на младите гостиварски каратисти на овој завршен меѓународен турнир. За некои ова беше прво меѓународно искуство. Славица Андриевска. А колку пати досега имаш учествувано на натпревари? Па, 20 и нешто. И какво беше чувството? Гледам, имаш две медали освоено. Па, чувството е убаво. Во што ти се медалите освоени, во кои категории? Во трета. Во што се натпреваруваше? Во кати. Јас сум Христина Милошевска, учествував на натпреварот во Лесковац и освоив второ место во ката тим и трето место поединечно. Добро ли е девојките да го познаваат каратето за самоодбрана? Па, добро е. Јас сум Драган Андриевски, имам учествувано на последните два натпревари во Ниш и во Лесковац. Во Лесковац имам освоено во три категории, кои се тие три од кати и сите ми се трети места. Јас се викам Стефан Сергеевски, учествував на последниот натпревар во Лесковац, јас освоив три медали во три категории, во кати поединечно и ката тим. Колку време тренираш? 3 години. Колку пати си бил на натпревари? Околу 16, 17 пати. Како дојде тоа да почнеш да вежбаш карате? Бидејќи мајка ми вежбаше. Ти се допадна сето тоа? Да. И почна да тренираш карате? Да. Гледам, сега си освоила и некоја медаля. Да, трето место поединечно. Постигнатите успеси, освоените медали, како и заедничките дружења на младите каратисти се мотив плюс за усовршување на своите вештини.